Денес сум на здрава храна. Чоече, види ма шо најдов. Ова ќе си оставам овдека као брош за вечер. Каде ле со маргаринот брош? Ма чоече, дијаманте, шо ти е на тебе? Па и ова ќе ми одговара маслово, овдека ќе си оставам ова. Па нема шанса, дали си го пробала Донче и Гордана најновиот? Јас мислам дека тебе кавали поубо ќе ти стои. Чоече, мислам, Кавали е мојата марка. Ајде. Да не се расправам, јас секогаш преферирам Кавали. Чекај, шо ќе земам? Мислам дека вакво средство за стакло ми требаше. Ова Дуел за двајца, еле? Не знам шо има везе, де, земи го, ќе го испробаш. Да. Ле, чоече, ти кажам. Синоќа шо ми се десило на мене? Ми ѕвони некој на врата и одам да отворам. И излегува еден муж, еден таков црн, мислим, еден напупен, и ми вика: „Кај е муж ти?“ Ја му викам: „Не, муж ми дома ме“, разбираш? Чоече, ко ме бутна у спална, ма каков секс сме имале, чоече, не знаеш. И замина, и ден денес не знам зашо го бараше муж ми. Чекај малце, ле, придржи ми го ова. Чоече, шо праиш, ма срамота е, ало? Ало, бе, шо клечиш, ма? Чекај ле, барам ниски цени. Ново, а? Браво. Ајде ли една песка? Добре. Браво. Имате крофна со дупка? Извинете, господине, немаме со дупка, имаме само обична. Само обична? Е, добро, тоаш дајте ми обична, дома ќе му направам дупка. Сезам имам во комшите, аџарак, баџарак. Шо правиш, бе? Ја? А? Шо правиш? Шо, господине? Шо правиш? Ништо. Крадиш? Не. Крадиш? Стави ги работите. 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 Е, бе, има уште нешто? Нема ништо готово. Има уште нешто? Нема. А, шо ти? Излегај! Излегај! Дај ме ваму лична карта. Абе, немам лична карта. Како немаш, бе, лична карта? Ми треба твоја лична карта. Ајде, барај по џеповите, кај имаш лична карта? Немам, бе, немам, бе, ме познаваш. Слушај, ме познаваш ме. Од кај те познавам, бе, тебе, клошаре, дели, те акнам една, дај ваму лична карта. Абе, ме познаваш, слушај ме сега што ти велам. Са ти глупци или глупц ме правиш? Дај ваму лична карта. Не, не те правам, немам лична карта, туку ме познаваш, не се правам. Абе, застани, бе, провери по џеповите негде да немаш лична карта. Ти можеш, бе, да ми даш мене лична карта, а? Море, човек, ме познаваш ти мене, бе. Види го. Од кај те познавам, бе, јас тебе? Па јас сум тој што крадеше во Сезам сега внатре, бе. Добар ден, драги гледачи. Ние продолжуваме и понатаму со нашите анкети. А денеска наш генерален спонзор за оваа анкета се маркетите Сезам. И нивното мото гласи: „За среќно и побогато семејство.“ Токму за тоа говори денешната наша анкета. Нашето анкетно прашање е: кога се живееше подобро, дали во времето на Тито или сега во ова капиталистичко општество? Ќе прашаме неколку граѓани кои ќе можат да ни го дадат одговорот на ова денешно прашање. Добар ден, господине. Добар ден. Господо, дали може едно прашање? Камерите неќам. Ама, анкета е, прашање ќе ве даваат на телевизија, знаеш. Телевизија ќе ме дава? Да. Ќе ме гледа братот ми во Германија, а? Дали може денешното анкетно прашање да ви го поставам? Нема проблем. Значи, прашањето гласи вака: дали се живееше подобро во времето на Тито, значи во комунистичко општество, или во ова денешно капиталистичко општество? Да ти кажам, и тогаш живеев и сега живеам. Активно учествував во тој живот. Да ти кажам, на времето на комунизмот поубо се живееше. Оти можеше да набавиш млеко, да набавиш леб, да набавиш месо за децата, да набавиш кашкавал тогаш од млекарата. Може, а сега не, сега не. Сега камера ваму, камера таму. Лошо. Е, супај.